Шеве повратна, едва спрема нула. За крај на сите, ако имаше некакви нејасноти, погледнете, тоа се случува во последните секунди од дополнителните 5 минути судинско проложение на овој натпревар. Не чекаа гледачите судијата да отсвири крај. Па еден несекојдневен. Настава во самата завршница една гледка која што требаше да видиме барем официјално по завршување на натпреварот. Иначе Јокоевен да Силва успеа да го реализира овој центар шут, прецизно додавање, погледнете, од 16 на метри за 2:0 и за промоција на екипата на Шкупи во нов шампион. Хајде да видиме сега кој ќе се справи со ова толпа навивачи кои предвреме влегува на стадионот. Сега и судијата не се гледа. Барем официјално да почекаа да се отсвири крај на надпреварот. Радоста ќе биде голема, секако. Таа е веќе голема. Еве, судиите се консултираат што и како. Ќе треба да се расчисти најпрви теренот за официјално да се отсвири крај и за да почне официјално да слават фудбалерите на Шкупи заедно со своите навивачи. Ако добро забележав, Јокоевен да Силва е човекот кој што успеа да ја валоризира оваа шанса. И проигрувањето од Трапановски за 2:0. Ајде, додека очекуваме да се расчисти оваа ситуација, погодоците 1:0 воство во 81-та минута, извореден со глава, Детунџиве, неколку агли, по кои што го видовме тој погодок, а потоа и овој втор погодок за Јокоевен да Силва, одличен Трапановски, додавањето, да, да Силва, само успеа да и даде правец на топката од 16 на метри, немоќен беше да интервенира голманот Алексиовски, председа процени каде ќе оди таа топка, 2:0 за Шкупи и очекуваме и официјално да биде освирен крај на овој натпревар. Не сум сигурен дека лесно ќе се справат и редарите и органите за јавниот ред тука со овие пресечни навивачи. Надпреварот е завршен, очигледно, да, и без судиски смиреш. Нешто што треба се позанимаваат надлежните во Фудбалската федерација на Македонија. Да, беше коректен и фер надпреварот и односот на играчите и во најголем дел и на навивачите. Еден типичен првенствен надпревар. Редова беше противник кој што навистина парираше во најголем дел од мечот. А сега почнува она најавено славје на фудбалерите на екипата на Шкупи кои што успеваат да ја остварат целта на 4 кола до крајот да успеат да доедат до освојување на шампионската титула или потошо да ја обезбедат и теоретски пред најблиските конкуренти. Можеме да резимираме. Фудбалерите на Шкупи успеа да ја совладаат Ренова со 2:0. Победа која што им беше необходна за да ја обезбедат и теоретски шампионската титула и да им се приклучат на 8-те екипи како 9-та во историјата на македонскиот фудбал што успеале да бидат шампиони на Македонија. Тврд надпревар, одлично парираше екипата на Ренова која што дојде да се надигрува, која што дојде да бара шанси за евентуална победа. Првото полувреме не понуди многу, по еден удар на двете страни, 7-ма минута Радевски кога одбрани голманот Алексовски, потоа 15-та минута на другата страна биеше Селмани, но беше блокиран неговиот обид од Сегнор. Во второто полувреме, уште по нагласена игра пред се од домашната екипа, која што уште повеќе се отвори, Радевски во 49-та минута имаше удар со глава, кога одбрани голманот Алексовски, веднаш потоа на другата страна и Селмани, но голманот Наумовски го прочита и влезе во неговиот шут, го спаси својот гол. 62-та минута, одличен потек на Алварес, костариканецот
биеше во подалечната статива, но со прецизна, со одлична интервенција, Алексовски го спаси Скоро. Уште неколку шанси. 81-та минута сепак беше решавачка на овој надпревар, кога по акцијата по десната страна најпрво не беше санкциониран контактот меѓу Аде Тунджи и голманот Алексовски. Во продолжение на акцијата извонредно со глава Аде Тунджи го претвори во гол центар шутот на Трапановски. До крајот на надпреварот Ренова се обидуваше да израмни. Мустафов, новонезениот играч, во 88-та минута имаше голема шанса, меѓутоа уште еднаш успеа да спаси голманот на домашниот тим на Умовски. За во 5-та минута од судиското на дополнување во против напад домашниот тим да успее да го постигне и вториот гол по центар шутот на Трапановски. Одлично интервенираше, реагираше бразилецот Куевен да Силва и ги постави конечните 2-0. Гледачите не можеа да издржат, па влегува и предвреме да прославуваат заедно со своите фудбалери. Во секој случај Шкупи ја заслужи титулата во годинашното првенство, затоа што убедливо најдобар засега со 71 бод, 13 повеќе од надбискиот конкурент екипата на Академија Пандев, која што вчера славеше 2:1 против Брегалница. 56 бода има екипата на Шкендија, која што денес успеа да го добие дербито со Македонија Ѓорче Петров 3:1. Во другите надпревари Струга 3, Лјум Пелистер 4:0 и Тиквеш Борец 5:0. Шкупи на 4 кола до крајот ја обезбеди шампионската титула. Во борба за Европа остануваат Академија Пандев, Шкендија и Македонија Ѓорче Петров, која што има шанса и преку купот на Македонија да се пласира со евентуална победа во големото финале против тимот на Силекс. Финалето ќе се игра на 20 мај. Што се однесува до првенството, остануваат уште 4 кола. Во следното екипата на Бригалница ја пречекува веќе екипата на Шкупи, која што е нов шампион, додека Ренова ќе биде домаќин на Струга Тримбиум. Еве, почитувани гледачи, тоа е се во овој надпревар, доста возбудување. Уште еднаш подсетување, Шкупи успеа да слави во овој надпревар, што беше предуслов за да ја освои шампионската титула на 4 кола до крајот. Со тоа им се приклучи на досегашните шампиони, рекордерот Вардар со 11, Работнички и Шкендија со по 4 титули, Силекс и Словија го Магнат со по 3 победа, Прилеп 2, Македонија Ѓорче Петров и Ренова, кои што имаат по една шампионска титула. Останете со Македонската телевизија. А од фудбалското првенство уште 4 кола, од кои ќе ги проследиме најинтересните надпревари до крајот на сезоната. Пријатен ден.